Добре дојдовте во уште една епизода од нашиот Халкбанк Стартап Гараж подкаст. Гараж поради тоа што многу бизниси започнале токму во гаража. И затоа ние ја одбравме мојата гаража за да може тука да си направиме неколку инспиративни муабети кои што ќе можат да ги инспирираат младите да ги реализираат своите идеи кои што им седат во фиока. Денес наш гостин е Славчо Темилковски. Добре дојде, Славчо. Славчо е всушност собственик на Booking System за резервација на термини во бјути салони, односно салони за убавина, кои што се вика Common. Баш така. Добре дојде, Славчо. Ти си економист, така? Да, дипломиран економист. Прво добро ве најдов. Преуво е студиото, преуво е гаражата. Да, дипломиран економист, лани дипломирав, 4 јули, мислам дека беше, 2023-та. Инаку да, собственик сум на платформата CommonMK, број 1 Booking System за резервација на термини во салони за убавина, но и многу други работи кои што може би ќе спомнеме во текот на подкастот, кои што ги нудиме како опција, прво како софтверско решение за менаджирање на секој работен ден на салоните за убавина, воедно и собственик на Лора Суши, односно Ghost Kitchen, наменет за продажба на суши, и така да тие се моментално двата фокуса кои што... Дали можеш да ми кажеш како функционира Common? Јас како корисник, кои се моите обврски, што треба да направам за да си добијам термин? И што се обврските на салоните за убавина за да можам јас да закажам термин преку оваа платформа? Јасно. По принцип, како функционира Common? Генерално, секој клиент сака да биде газда на своето време, односно сака самиот да си го организира денот, поготово младите луѓе, односно не сакаат да чекаат некој друг, да речем, да им го контролира времето. Моментално, да речем, како и да Booking системот во салоните за убавина, кои што не го користат Common или некој друго софтверско решение, значи се јавуваат, да речеме, во салон за убавина, при тоа не можат да се јават било кој ден од денот, значи, да речеме, салонот доколку работи од 10 сабајле до 6 поручек, ти не можеш да се јавиш дали предходно, дали после тоа, дури да можеш, тоа е незгодно, ајде би рекол. Да. Генерално, клиентите, освен што, нели, да речем, не можат било кога тоа да го направат, а кога ќе се јават на телефонот, многу често се случува прво никој да не им дига долго време, откако ќе им дигне на телефон, го има оној момент и дали може во вторник во 4, па салонот му враќа не може во вторник во 4, може среда во 5, јас среда во 5 сум ваму и ваму не можам. И тука иде таа конверзација која што преку Common генерално може целиот тој процес кој што е лоциран како проблем да се рипни, генерално само да отидеш во салонот на кој што секако си имал намера да резервираш, да си го одбереш терминот кој што е слободен и автоматски во моментот кога го резервираш тој термин, на салонот му стига. Генерално салоните кои што го користат правилно Common и целосно, автоматски им се апдейтирани термините, што значи дека нив им стига само резервацијата и кликаат потврди на терминот. И тука се губи целиот оној момент, да речам, каде што има конверзација меѓу клиентот и салонот. И при тоа може во било кој дел од денот клиентот да резервира, дали е тоа 12 вечер, сме имали термини резервирано и во 4.5 сабајле. Така да, како клиент има многу погодности, али генерално сега објаснувам она главната погодност која што еден клиент ја добива, се збориме што добиваат јузерите, да речем, самите клиенти. Нормално, она која што го имаме лоцирано изминативе 3 години, најголем проблем кај салоните се откажани и презакажани термини, многу често тоа се случува како резултат на заборавен термин, па тука имаме уфрлено, да речем, ремайндери, па многу често исто така се случува момент каде што, освен ремайндерите, у ствари и опција да се додаде во календар, дали е тоа твој Apple календар, Google календар и така натаму. Тука намалуваме веројатноста дека салонот, тоест дека клиентот нема да се појави, што автоматски ги изголемуваме приходите, да речем, и ги штитиме салоните за убавини. И ред други, да речем, погодности кои што еден клиент ги добива, како што е, не знам, споредба на иста услуга, да речем, во еден и во друг салон, која е цената, да речем, кој салон му е поблиску, кој му е подалеку, и целосна информираност врзано со услугите, значи збориме колку време трае на услуга, која е цената на таа услуга, какви се претходните искуства, значи ревјуз, да речам, преку нашата платформа ми е важно во оваа прилика да напоменам дека се најрелевантни, бидејќи за некој клиент да остави ревју,
мора да се појави на терминот, бидејќи во ситуација да не се појави на терминот, салонот може да кликне дека не се појавил и автоматски онда не може да остави ревју. И тоа значи дека генерално кај нас ревјуата не функционираат како на пример на Google, каде што можеби некоја нелојална конкуренција намерно ќе стави, да речам, единица ќе пише лошо е местото и така натаму, кај нас тоа не се случува. А не може бидеќи лажно некој да ве фали. Нормално, да. Така да, генерално ги имаме смислено сите, да речам, алатки, фичерс кои што може да помогнат на јузерите, но од друга страна па и големниот фокус од како да им помогнеме на салоните. Мислам дека словно може да кажеме дека Common моментално е број еден заштитник на салоните за убавина од аспект на тоа како може да си ги заштитат дневните приходи, бидејќи сме прва платформа која што воведе и капар, значи да може онлайн да се плаќа капар во салоните за убавина, имаме и целосно онлайн плаќање, но генерално капарот е нешто кое што може беспрекорно да функционира, само треба малце повеќе храброст од страна на салоните, бидејќи отпорот е голем, бидејќи салоните за убавина како бранша се една од салоните кои што се една од браншите кои што се најмалку дигитализирани, зборам нормално ако ги тргнеме некои работи како рибарство, пчеларство и такви работи, али генерално салоните за убавина, мислам и вака како било кој прашам или нели дали воопшто видел некој салон дали има веб страна, сигурно може ми набројат максимум 2-3 веб страни кои што ги има до сега лоцирано, се до нас, каде што веќе многу полесно им даваме на салоните за убавина пристап до тоа да бидат дигитализирани. Супер. Мене многу ми се допаѓа овој бизнис што го имаш, поради тоа што мене прво ми требаат многу подсетници, затоа што заборавам. Јасно. Да, и верувам дека и на многу други им се случува тоа. И исто така, многу пати ми се случило во козметичкото студио кај што одам јас, на козметичарката ќе ја дзвонам. Сум уштери, а сум сега ќе ти дзвонам. Ајде, ќе ти дзвонам. Или ти дзвони ми ти за 15 минути. Може? Јасно. И сега треба 15 минути вака да чекам, за да исевам и најчесто ќе заборавам, како што кажав, ми треба подсетник. Па и тука доаѓа, извини. И се губи терминот. Тука доаѓа моментот каде што салоните за убавина на овој начин кој што функционираат до сега се многу понезаштитени, бидејќи автоматски долго ти си сакала да правиш некоја си, да речам, шминка која што е реална сума, може би 2000-2500 денари, автоматски салонот со тоа што те одбил во моментот и ти рекол јави се за 15 минути, ги губи тие средства и тука Common се појавува како еден тип на заштитник на приходите и на профитот кој што го стваруваат салоните за убавина. Така да, она кое што можам да го кажам за Common е дека многу рано почнавме со идејата. Како ви дојде идејата? Кај беше точно кога ти дојде идејата? Бидејќи ти ми кажа дека исто така порано си бил кошаркар. Да. Некои 6-7 години од твојот живот. Така, да. Од твоите 23 години, 6-7 е да, голем период. Так. Да, си бил кошаркар. Мене ме интересира како еден кошаркар одлучува да прави платформа за букинг на салони за убавина. Така. Како дојде до таа идеја? Па вака, ако е нешто добро да речам во кошарката во Македонија, фактот дека имаш многу, многу голем број на контакти, остваруваш со луѓе кои што голем дел од тие контакти после тој остануваат нормално да го кусе квалитетни. А како дојде до идејата, мој поранешен соиграч, да речам, кој се откажа пред мене, да речам, од кошарка, отиде во Холандија да студира, требаше да дојде тука, да се видиме. Не ни дига конкретно во еден ресторан во Дебармало, не ни крева на телефон и муабетот беше како стриктно сакаме таму да одиме, ама не може да резервираме. И уште пред да отидеме правевме муабет во чет, као, а он ми вика нема ли можност за онлайн резервација, као во Холандија може да се резервира. Јо, викам, као, нема опција, викам и... Ите, Холандија ја донесе идејата. Ако сумираме све, да, генерално така ќе дојде. И нема врска, мислам, ние најсмешно од се што ние отидовме во ресторанот и најдовме место, ама тука пак почна муабетот, што ако не најдевме место и некако доста у тој период конкретно, сега многу помалку, бев да речам многу загран за било какви нови работи, да речам, бидејќи тогаш беше некоја корона, да речам, кај што многу пратевме нови трендови, нови работи кои што се случуваат и тие некои мотивациони работи, да речам, и доста лесно влеговме во приказната, ајде да отвориме фирма, ајде да направиме ова, ајде да направиме ова, и едно по друго доаѓаше. За на крајот, идејата беше да почнеме како букинг систем за се.
што од сегашна гледна точка, да речам, би рекол дека не е невозможно да направиш букинг систем кој што ќе ги инкорпорираш сите можни работи кои што може да се букираат, но бара огромни средства, да речам, за тоа да се оствари. Во тој момент ние ги немавме тие средства кај што можевме да ги инкорпорираме и рестораните, и салони за убавени, и теретани, и такви работи, бидејќи софтверот може изгледа исто за сите, но е прилично различно, а после тоа доаѓа и самиот пласман на продуктот, маркетингот во сите различни бранши. И тука некако низ разговор исто така со еден доста важен човек, ајде да речам, во нашоа стартап сфера, постар човек, кој што исто е инвеститор во едни од најуспешните моментално стартапи кај нас што ги имаме. Ми кажа како кој ви е буџетот, ја реков доста скромен. Ми како е доста скромен, тоа што треба како луѓето да зборат за тоа многу поише, вика, за да зборат многу поише, најчесто жените меѓу себе зборат, вика, затоа вика најпаметно ти е, вика, да го фатиш делот на салони за убавина, бидејќи многу природен маркетинг можеш да направиш, да. Бидејќи ако некоја е задоволна од самиот процес, после тоа многу лесно ќе почне да се шири, бидејќи имаат и голем број на форуми, голем број на Facebook групи каде што ги споделуваат, да речам, тие искуства. Многу паметно. Да, почнавме, на почетокот продуктот ни беше многу лош. Зошто? Што се случи? Па, сега како што е комон, да речам, тогаш може би беше само 5% и тоа да речам од бекендот, да речам, направено на позадина што не се гледа, да речам. Многу го изменивме од првиот првата верзија која што беше демо верзија до тоа што е сега лайв верзија, бидејќи сега имаме и апликации за Android и за iOS и таа треба уште малце да ја доработиме, но генерално многу е изменета платформата и на почетокот како беше до тоа до кај сме стигнати сега. Можам слободно да кажам дека од почетокот до сега нема, мислам, било која работа која што ја планиравме, ја утнавме, да речам, али се учеше од грешките и после тоа секоја грешка гледавме да ја исправиме. Најбитно е дека никогаш не се откажавме на било кој од тие грешки кои што ги правевме и еве успеавме да направиме, да речам, платформа која што во моментов генерално и самата работи, самата од себе, да речам, генерира нови корисници, самите салони доаѓаат на платформата, но сега сме во фаза, да речам, каде што бараме дополнителна инвестиција за тој крајен пуш да го направиме, каде што веќе ќе може да одскокнеме, да речам, да може да се такмичиме, зборам и на регионално и на европско ниво и така натаму. Да се навратам на прашањето малку, идејата дојде, па ќе кажам, заедно со првичниот партнер, после тоа краток период останав сам во фирмата, инаку тој првичниот партнер играше кошарка, ме само таму се знаевме. За после тоа да речам да дојде мој најдобар другар во целата приказна и покрај тоа што ми е најдобар другар, ми е и партнер е веќе 2,5 години. Функционираме заедно, не личиме дека работиме во сферата на салони за убавина, но можам слободно да кажам дека во овој момент, да речам, таа бранша конкретно ја разбирам доста, бидејќи сум поминал многу сати во салоните за убавина. Имало денови кои сум одел во 6-7 салони за убавина. Сум проаѓал по саат два во тие салони за убавина, стрикно да видам како изгледа еден процес на клиент кога доаѓа во салонот, што прави, како прави, како изгледа моментот кога, да речам, се примаат резервации, целата комуникација преку телефон и така натаму. Така да имам доста време поминато низ различни салони, зборам од најдобрите до најлошите салони што може да се замислат, да речам. И би рекол дека све што е до сега направено е, да речам, од back and forth момент, каде што нешто што не ми било јасно, сум го дискутирал со салон за убавина, они ми кажувале што им е потреба, ја таа потреба сум ја размислувал, сум ја пренесувал до луѓето кои што дали работеле маркетинг, дали софтвер девелопмент. Така да, целата платформа е направена според барање од самите салони за убавина. Ништо не е направено тоа да мене сега ми текнало нешто да направам или да направам нешто кое што предходно не е дискутирано дали со јузерите на салонот, дали со самиот салон за убавина. Да, мислам дека тоа е може би едно од најважните нешта во предприемништво, тоа да може да го слушаш пазарот и да ги слушаш побарувачките на муштериите, на клиентите. Така што супер, и вие сте пивотирале на некој начин. Мислам, ако сето тоа тргнало од потреба за онлайн резервации за во ресторани, вие супер сте се насочиле и тоа значи дека сте примиле сугестија од
ментор ми рече дека... Па да, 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 генерално. Да, така што тоа е многу добро што сте отворени за, за сугестии. Нормално. А во тимот сте ти и... Јас и Андре, тој е партнерот мој. Да, генерално, мислам, ние сме тие кои што ја движам, мислам, ја движиме уште целата работа. А ги имаме и Виктор, Игор и Јаков, тие се софтвер девелопмент, но тие генерално имаат мал дел во фирмата, повеќе ги користам, мислам, повеќе функциониравме со аутсорс. И да ги поздравам Васо и Војдан. Тука они, можеш да ги поздравиш. Да, Васо и Војдан, они се, да речем, маркетинг, со тоа што нашиот маркетинг во овој момент повеќе гледаме да извадиме, да речем, 200% од ресурсите кои што ги имаме од аспект на да се направи нешто повеќе као герила или вирал некое видео. И искрено доста успеавме, бидејќи многу од видеата кои што ги направивме на Инстаграм доста добро функционира, но маркетингот е многу широко поле, каде што џабе го имаш социјал медија делот на Инстаграм, да речем, рилови, доколку ако во не те прати моментот на, не знам, да ти има на некоја утринска, ако не ти има во некој списание, но за сето тоа, пак ќе кажам, треба да речам и поголеми ресурси, подобар план, да речам, кој што во овој момент, искрено, и не ни е толку приоритет, кој што не е приоритет да ги зацврстиме односите, би рекол, повеќе со самите салони, да ја зголемиме мрежата на салони за убавина. А ти си собственик исто така и на Лорас Суши, така, ми кажа. Да. Тоа е Ghost Kitchen. Така. Дали можеш малку да ми подобјасниш што е тоа Ghost Kitchen, бидејќи кај нас се уште да, не е пробиено тоа како поим не е, не е. Па исто како што се гледа по мене дека сум у салоните за убавина, така се гледа дека сум и суши мајстор. Не, ти ги правиш? Не, не, не. Okay, се зезам, не, да, се зезам. Не, муабетот е дека генерално тоа што го научив од Комон како најважна лекција беше како да пласираш некој производ на пазарот, нешто кое што со Комон ново се мачев да го направам, бидејќи почнавме многу рано, значи зборам короната која фати, тој момент салоните за убавина беа едни од најпогодените, бидејќи ако не работиш во салонот, другата опција ти е во некој меѓу простор да функционираш, и ние во многу лош период почнавме да функционираме, да речам, како платформа, и дури и сега 2024-та, па тек допрва се развива тој некој сенс дека им е потребна софтвер алатка, дека им е потребен софтвер во целото работење. Ние, пак ја кажам, иницијалната идеја тргна во 2020 и научен од грешките од Комон, поврзани со пласман на производот, позиционирање на пазарот и така натаму. Со девојка ми некој, со Лора, мислам, заедно ни е фирмата. Сушито да, на Лора. Да, да, значи заедно ни е фирмата. Одлучивме, мислам, некои 5 години ние секако јадевме суши, она правеше дома, во едно јадевме нели во другите ресторани кои што у моментот ги имаше во Скопје. Сфативме дека премногу средства одат финансиски доколку јадеме во други ресторани, а притоа дома кога го правиме сушито, дека тоа за многу поголеми количини кошта многу помалку пари, а квалитетот е малтене ист или подобар. Дури би рекол подобар, да речам, и тоа што го направивме беше само правилно позиционирање на пазарот, го најдовме нашето место. Да речам, направивме, да речам, самото суши да биде достапно за секој кој што и никогаш не пробал, но и некој кој што многу сака да јаде суши, да речам, му се свиѓа и троши големи финансиски средства, бидејќи нема друг избор. И тука го направивме правото позиционирање со правилна амбалажа на кутиите, со правилно позиционирање од аспект на тоа дека нема да нудиме 20 типови на различни сушиња, него ќе понудиме 5, но тие 5 ќе бидат максимално квалитетни, односно набавката на сите производи ни оди од ден за ден, значи не е тоа купување на роба која што ние ја чуваме замрзната, не знам, под месец-два и така натаму. Така да тоа што сакавме да го понудиме е максимален квалитет за многу поголема вредност за парите кои што ќе ги дадат нашите потрошувачи. Многу ми е мило што многу брзо го препознаа тоа голем број на корисници. Имаме доста лојална клиентела набиена за овие 6-7 месеци и ја препознаа, да речам, таа некоја искра намера прво да спегна тоа што кога ти нешто правиш, да речам, и кога ти го живееш тој момент, после е многу полесно да ги исчиташ и луѓето кои што го делат истиот проблем со тебе. Нешто што не беше случај, да речам, со салоните, бидејќи ја не одев во салони за убавини, ја морав постојано да ги слушам они што ми кажуваат, и тоа е информација од трето лице, а овдека бе во прво лице и точно знаев што сакам да направам со сушито. Не се брзав, знаев дека
не е тоа некоја работа која што и така било кој може да ја направи. Прво треба скил за да се направи сушито, второ треба менеджерски способности за све убаво да испланираш и позиционираш. 7 месеци го подготвувавме како концепт, зборамо да аспект на амбалажа, од аспект на каков тип на маркетинг, имена на фирмата, лого, такви работи, па е нормално и самото суши, но тоа малте не, веќе 5 години ние го испробувавме и не беше она кое што главно го дискутиравме тие 5-7 месеци, него главно беше како ќе функционираме оперативно. И многу беше добро што многу микро и мали бизнеси кои што почнуваат, меѓу кои јас на почетокот со Common, многу неспремни влагаат и им се случуваат грешки од аспект на не се доволно спремни, не знам дали тоа било со маркетинг, дали било со брендинг, па допрва ги бараат тие работи, ние бевме буквално со све спремни и од првиот ден кога почнавме да работиме, до сега нудиме исти квалитет, исти концепт на работа, немаме буквално ништо да речам сменето, освен тоа што додаваме можеби само некои продукти кои што да речам ги бара пазарот, ајде пак би рекол, не е тоа дека ние нас не текнало дека тоа треба да се уфрли. Така да, тоа е концептот со Лора Суши, Ghost Kitchen, инаку концепт кој што во повеќе би рекол западноевропските земји, па и Америка и така натаму, функционира од многу одамна. Фактички, да, добро, може некој го знае како Cloud Kitchen, како Home Kitchen или така натаму, но тоа е најчесто кујна која што генерално не е ресторан да можеш да седнеш, генерално работи само со пикап и со delivery, така функционираме и ние, пикап од локацијата, значи од локацијата се зима нарачката, нормално за тој што сака да дојде до локацијата. Другата опција е преку Корпа или Кликни јади. Преку нив функционираме во врска со доставата и мислам дека тој концепт на Ghost Kitchen, колку и да изгледа лесен, пак на крајот на денот треба да ги имаш условите за да може, нели, да користиш кујна во домашни услови, да готвиш таму, да ги имаш сите стандарди запазено. Нешто што да речам, ја имам среќа да можам да го имам, да речам, во овој момент, бидејќи со Лора и сами живееме у принцип, така да тоа е тоа што го имаме како предност и како можност во овој момент пред можеби некој друг што има таква идеја, но не може да ја оствари ради условите во кои што се наоѓа. А кои се некои препреки со кои што мислиш дека може да се соочите понатаму со овој бизнес, конкретно со Лора Суши? Главната препрека која што може да дојде е тоа да имаме премногу голема и нешто што веќе до негде ни се случува, да имаме премногу голема побарувачка, да не можеме да обслужиме бидејќи само она работи, бидејќи работиме од домашна локација. Бидејќи пак е малце, би рекол, предизвикувачки да вработиш некој да ти доаѓа дома, да речам. Тоа, да, јас ке речев тоа. Така да, но пак ќе кажам и за... Плюс веќе така не е Ghost Kitchen, веќе, не знам што ми има вработа. И тоа го имаме размислено од кој аспект. Ние ќе го тераме како Ghost Kitchen, сведо века не видам дека не ги исцрпам максимумите од секој ден кој што работиме и тоа генерално и веќе го мериме врз основа на приходите кои што ги правиме на дневно ниво. Веќе знам отприлика кој е приходот кој што на ден може максимално да го оствариме, односно да обслужиме. Кога ќе видам дека следиме некој тренд од можеби 3, 6, 9 месеци, зависи како ќе го осетиме тој момент, потоа веќе е необходно да отвориш локација од каде што ќе работиш, бидејќи на крајот на денот, доколку не ги обслужиш сите, ќе има незадоволство и ќе се насочат према другите конкуренти. И тоа е нешто на кое што, пак ќе кажам, во моментов внимаваме, го размислуваме, го дискутираме и дури го размислувавме во тие 7 месеца дека ги планиравме сите работи, што ако се направи, што ако се случи тоа. Така да дефинитивно тоа е најголемиот предизвик. И би рекол дека и тој предизвик до некаде го имаме размислено, дури би рекол се малку ќе се надоврзам со Common ако смеам. Таму имам многу поголеми предизвици, иако работиме веќе 3 години, да речам. Имам многу поголеми предизвици, дури после 3 години работа, отколку што, да речам, имаме предизвици сега со сушито, кое што го работиме 7-8 месеци. Бидејќи таму имаме цела културна бариера, која што треба ние да ја бутнеме со некои лимитирани ресурси за маркетинг, бидејќи на крајот на денот многу често се случува тој во таа грешка да запаѓаат некои нови, би рекол, предприемачи или нови млади луѓе. Извини, тука во гаражата има муви. Да. Нови. Ве молам, не го прекинувајте гостинот. Нови млади луѓе кои што сакаат да направат идеја, секогаш
сметаат и размислуваат дека е подобро да нема конкуренција на пазарот, но тоа е многу голема според мене и грешка и замка од проста причина што кога нема конкуренција на пазарот, тоа значи дека никој пред тебе не го изведел патот. Кога не е изведен патот, тоа значи дека многу малку луѓето се запознаени со тој тип на продукт кој што ти сакаш да го пласираш на пазарот. Кога не се запознаени со тој тип на продукт, мораш да инвестираш големи средства прво луѓето да ги запознаеш со концептот кој што ти го нудиш, а тек после тоа да го пласираш и тек после тоа да почнат да го користат. За разлика да речам од некој кој што веќе е позициониран на пазарот, го изодел патот за тебе, да речам, и постои конкуренција, но ти можеш да ги лоцираш, да речам, неговите слабости и после тоа да се позиционираш на правилно место. Во мојава ситуација, а и во многу и во други ситуации во кои што некам сега да ги споменам од ете некој маркетинг причи. Okay. Да, се случува ситуација каде што моментално на пазарот има неколку компании стартап кои што баш тоа го имаат искористено, баш ги имаат воочено слабостите на некој кој што е веќе на пазарот и после само се пласираат они како такви. Затоа викам. Па добро, конкуренцијата е некогаш добра, извини што запрекинав, за да те мотивира да бидеш подобар. Па да, моабетот ми е дека јас сега доколку треба да бирам нешто да правам, зависи пак ја кажам од финансиите кои што ги имаш, доколку имаш голем капитал и некој сака да те поддржи на нешто што не е веќе на пазар, тогаш има многу голема смисла да го пласираш, но доколку ти се лимитирани средствата за пласман на производот, односно маркетингот, тоаш е многу подобро да влезеш на пазар каде што веќе луѓето се запознаени со продуктот што ти го нудиш, бидејќи така ќе прерипаш цела една фаза каде што треба да ги едуцираш луѓето. Ние таа едукација се уште трае, бидејќи пак ќе кажам, платформа како Common од софтверски аспект е доста предизвикувачка да се направи, дури би рекол дека на ниво на Македонија едно па ако не и најтешката од аспект на бекенд, фронтенд, сите работи кои што ги има, тек после допрва и да ти останат средства за да можеш да ги инвестираш и во маркетинг и да го едуцираш пазарот, под кога ќе го едуцираш да му кажеш зошто е подобро од ваму, а не од ваму да купи, па дополнителни мотивации така натаму. Така да, тоа е некој, ај са колку можем и јас совет да дадам, баш не знам, пак кај нас и малци тоа се гледа како предизвик да... Знаеш, некој млад кој ќе дојде да збори да не се взимаат многу совети, секогаш постарите се порелевантни, али моја да си кажам, не се секогаш е подобро, да. Се порелевантни бидејќи они се современици. Па да, добро, али кога ќе си и постар човек секогаш у фазоне, он има повеќе изодено, али генерално овие 3-4 години доста поминавме и ние. И би рекол дека тоа е едно од замките во кои што многу често новите генерации паѓаат. Тоа е фактот дека секојаш целат да идат на нешто кое што веќе го нема или каде што има може би еден двајца на тој пазар. Моја мислење е дека не е секојаш по-добро така. Да, па добро, супер да си прв во нешто, ама и ете, очигледно и не е баш добро поради тоа што треба сам да одиш многу долг пат. Додека не собереш некои други, така, да ти се придружат, па потоа да се борите. Е, интересно е со кого што ние не сме први да речам кој што влеговме како booking систем, но може да кажам дека сме единствените што успеавме да обстанеме, бидејќи другите сите да речам кои што претходно пробале со booking системи, а и после нас, додека ние работиме, сите да речам многу брзо отвара и затвара. И тоа е баш поради тој момент, бидејќи треба, изгледа многу лесно, сите мисла дека треба да се направи само софтверот, но главната игра со booking системот како концепт почиња од моментот кога веќе софтверот ќе ти е готов. Односно, па ќе кажам, едукацијата, пласманот и така натаму. Така да тоа е најголемиот предизвик и тука ја направив паралелата со сушито, зашто таму да речам предизвиците се повеќе да речам опипливи, повеќе од момент како ќе се пренасочиме или од приказната за Ghost Kitchen према спот локација и така натаму, ама и за тоа имаме смислено решение. Би сакал да го споделиш решението, па не, или мислам, или генерално, се уште е рано? Па не, генерално пак ќе го повторам, само ќе осрочам. Идејата е да се исцрпи моментално максимумот кој што го нудиме. Пратиме, мериме колку ќе биде тој максимум. Во моментот кога ќе го исцрпиме тој максимум, идејата е, бидејќи веќе не знаат како delivery систем, идејата е да се направи локација која што ќе биде во строг центар, за да може деливерито да иде до сите места, да речам, еднакво брзо и дури полесно, нели, да се земе нарачката, да се однесе, па и нормално луѓето ако сакаат да ја земат од локација. Така да,
А стрикно и кога ќе бараме локација, точно знаеме што сакаме да најдеме од таа локација и како да изгледа. Фактички домашната кујна да ја однесеме на некое друго место. Тоа е главната филозофија и замисла. Ти беше учесник во Founder Games. Сакаш ли нешто малку да ми раскажеш за тоа искуство, што научи од менторите таму, што научи од целото тоа патешествие на Founder Games тие 6 месеци? Па вака, генерално, ова беше прва сезона, нели, на Founder Games. Прва работа е добро што уопшто има нешто такво. Но пак тука доаѓа предизвикот и тоа морам да го спомнам, каде што е нешто ново и многу е тешко сега допрва луѓето да го прифатат, бидејќи тоа не е нешто кое што луѓето, да речам, веќе знаеле дека се случува претходно, биле запознани, па сега само ова да се надоврзе. Значи, прва сезона, мислам дека сосема коректно помина од аспект на brand awareness, од аспект на тоа луѓето да се запознаат со самиот концепт, што значи, како значи. Добро искуство беше и за нас. Спорам и самите менторски сесии кои што ги имавме беа добро искуство за нас, бидејќи до сега би рекол дури да сме немале менторски сесии се до моментот на Founder Games. Да речам таму, мислам тоа го има и во самите епизоди, имаше некои многу, па би рекол, и аргументи од едната страна и од наша страна и така натаму. Потоа веќе дојде и финалето, ние бевме, нели, дел и од финалето, каде што влеговме. Беше сосема, мислам, многу професионален настан организиран, но најбитно од секој што би го издвоил од Founder Games е самиот момент дека се вмрежуваш со луѓе кои што, ако не сите, па и еден да најдеш кој што е, да речам, со исти мајндсет како нас, да речам, како мене и Андрија, е од голема помош, да речам, бидејќи живееме во обкружување каде што мајндсетот кој што ние го делиме многу е, да речам, као се уште не е тоа, да речам, за нашиот па и за Балканот ин, да речем, и такви некои моменти, па тука доаѓа до моментот и они мислат дека се предприемачи такви работи, што многу е смешно, мислам, како е стигматизирано тој момент да сега да се срамиш како да кажеш дека си предприемач, но муабетот е дека таму се среќаш со луѓе кои што го делат истото искуство, поминале ни слични работи, споделуваш работи, малтене да си од други бранши, да речам, можат многу да ти помогнат. Па така да речем, ние низ разговори со луѓе кои што работат, не знам, Web3, блокчейн, ово, она, игри, преку игри да заработуваш, криптерн да речем, а ние сме софтвер за салони за убавина, ни споделија некои работи кои што можат и помогнат, па после тоа некои други контакти исто така остануваат за други работи кои што може ни да си помогнеме, така да би го издвоил тој момент како главен од целата приказна, каде што го делиш, да речем, саатите и времето со луѓе кои што се многу мал број во моментов во нашава држава, бидејќи во моментов имам многу повеќе, би рекол, средства кои што луѓето сакаат да ги инвестираат во стартапи, отколку што има квалитетни луѓе и стартапи кои што се моментално достапни на пазарот. Значи, не е сега ситуацијата како пред 3-4 години и 5, кога имаше премногу стартапи, ама инвеститорите во тој момент, да речам, играле многу по-сейф ради короната, ради нестабилноста. Сега е смената, да речам, сменети се улогите, каде што има многу повеќе луѓе и инвеститори што сакаат да вложат пари во стартапи, но не можат да најдат квалитетни стартапи и луѓе кои што ги водат тие стартапи. Ова е многу важно да го слушнат младите кои што имаат идеи и се уште не ги развиват. Да, мислам. Затоа што инвеститорите бараат. Да, мислам, доколку, мислам, тоа и се збори, мислам, се збори доста тој момент. И во моментов се бараат, дури и се бараат луѓе кои што тие инвеститори веќе имаат некоја идеја, немаат време да ја остварат таа идеја и бараат луѓе кои што ќе сакаат тоа да го направат во нивно име и фактички сега веќе се бараат луѓе повеќе, менаджери да речам, за да може да ги туркаат идеите и самите стартапи, за да може, нели, нормално, Америка ради стартапите генерално, значи сите тие... А што се сега гиганти, дали било Nvidia, дали било Apple, сите тие почнале од гаража. Да. Така да,
Америка само ради стартапите и кај нас малце тој момент не е запазен, дури не е ни регулиран тој момент, бидејќи тек допрва знам дека се изготвува законско решение со кое што многу полесно инвеститорите ќе влагаат во фирми и се прави некој тип на посебно трговско друштво. Сам да кажам, се уште тие моменти кај нас не се изорани, би рекол, и не се пробиени, така да тек допрва доаѓа, би рекол, времето за стартапи во Македонија. Ако супер, па тоа е веројатно добро, поради тоа што ти си исто така на почеток, имаш 23 години и светот е твој. Па, би требало, да. Да, ти си тој што ќе го донесеш тоа на некој начин овде кај нас. А да. Како дојде до идејата за Common? Името Common, тоа е малце... Што означува? Вака, во принцип Common многу го мислевме. Од сегашна гледна точка би рекол дека може и промашевме, но доколку платформата успее ради нашите способности да ја пробиеме, приказната ќе биде многу убава, што значи Common. Односно, Common, ако се примети, МИМ се као три човечиња кои што се држат за раце, или во црвена буква, а воедно треба да представува еден тип на круна. Тоа значи дека жените се држат за раце, као еден тип треба да симболизира на комјунити, а круната дека секоја жена е кралица. А името Common доаѓа од моментот дека што е она што секоја жена го има in common, а тоа е моментот салон за убавина. Значи може една жена е вегетаријанец, друга јаде месо, трета планинарија, ама сите три идат во салон за убавина. Или голема веројатност да идат во салон за убавина. Така да, таа е приказната позади логото. Не сме, супер приказна, искрено, да. Не сме се заангажирали искрено малце да го доведеме до момент, ете, да речем и повеќе може да заличи као круна или жени што се држат за раце и такви работи, ама пак ја кажам, е пример, и тоа е мој некој совет, ајде би рекол, а дури некои други кои што веќе имаат у некоја тен рана фаза на стартап, деца кои што се почнати, знаат да ме исконтактираат, да ме прашаат што е, како е. Супер, тоа значи дека има интерес. Да, да речам, она што им го кажувам е, не знам, логото да го остават за крај, сите тие некои работи да ги остават за крај, да речам, кои што се споредни, или не знам како точно ќе гласи мотото или такви работи. Она кој што им го кажувам како главен, како едно од најважните работи е дали стварно е потребно тоа во моментов на пазарот, бидејќи јас сум многу повеќе за моментот дека може нешто и да не е најголема иновација, ама ако пазарот го бара тоа, тогаш тоа е нешто што представува иновација за тој пазар. Така да и мојава платформа, т.е. нашата, на мен и на Андре, не е нешто што е измислено ново, но мојата предпоставка е дека во наредната година две пазарот и текако ќе го бара нашиот продукт. Така да, би рекол дека тие моменти, лого, мото, да речам, или некои други попратни работи, да се остават за крај, прво да се размислува дали стварно се решава некој проблем, дали се задоволува, може не се решава проблем, може само се задоволува некоја дополнителна потреба која е одредена група на луѓе, па тек потоа да, на крај да се размислува за тие некои попратни работи. И најважно од све да се знае која е визијата на самиот продукт, фирма и така натаму. Ако ја знаеш визијата, мислам дека после тој да ги правиш грешките и да не ги правиш, знаеш дека се само дел од таа некоја поголема слика. Така да, тоа е тоа. Исто така ова за младите. Сакав да те прашам, што значи за еден предприемач, млад предприемач, да има пристап до кредит? Мислам, што значи тоа за неговиот стартап, да има пристап до кредит? Тоа е многу широка тема. Мислам, ја, у принцип, приватно, многу се замарам, да речам, за тие некои економски работи и слично. Прва работа за кредитот, во Македонија кредитот се смета дека е најголемото зло, што... Хајде да не употребувам лоши зборови, други државите ги градат врз основа на кредити. Мислам, конзервативно. Моабетот е дека пак ја земам Америка, значи Америка може да не ни се свиѓа ради многу работи. Ја не ги ценам ради многу работи, но во поглед на економијата, развојот, иновацијата се први, тука мора да земеме пример. Во Америка она што главно се гледа е кредитниот скор.
пола рилови кои што излагаат на млади луѓе во моментов, гарантирам дека се со луѓе како зборат за кредитен скор. И кај, много е смешно што и кај нас тоа постои, но тоа не се збори. Може би не постои како кредитен скор, но утре ден ако ти заработуваш добри средства во банката, во системот си, некој кој што не должи пари и слично, автоматски ти си многу по-леджит за да подигнеш поголем кредит или да ти дадат по-добри услови за тој кредит, но никој не го збори тоа. Интересно е што неколку пати јас до сега и покрај тоа што сум ги имал финансиите во мене, сум размислувал тоа да подигнам кредит за да покренам, да речам, дали било за сушито, дали било за нешто друго. На крајот не сум го избрал тоа како опција, бидејќи се испоставило дека у моментот не е потребно, може би, но кредитот е едно, ајде да не пропагирам, многу добра алатка со која што можеш да покренеш нешто, ако во тој момент финансиските средства ти се главен изговор дека не можеш. Да, поради тоа што идејата може да помине. Бидејќи на крајот на денот таму играш со средства кои што теоретски не се твои, да, ти треба да ги вратиш, ама на крајот на денот ако ти си доволно сигурен дека дека добра идејата, да, на крајот на денот ќе го подигнеш кредитот и ќе знаеш дека ќе ги вратиш тие средства. И сега тука доаѓа првиот тест за еден предприемач, бидејќи колку некој да се љути или да биде у фазона бе тебе ти е лесно збориш или така натаму, првиот момент ако еден предприемач рече и за мене ризик кредитот, онда може би идејата тебе ти е премногу ризична и тука доаѓа првиот тест каде што ти не веруваш во твојата идеја дека е доволно добра. Така да би рекол позитивни работи за кредит. би рекол дека луѓето треба многу повеќе се. Него наведов, но ништо од ова. Да, не. Не ме погоди, него пак ќе кажам, кога студирав конкретно и јас, воопшто не се замарав за оцени, мислам, идејата ми беше све да положам на колоквиуми и многу повеќе читав, да речам, дали било тоа од книгите за факултет или од интернет форуми, лево, десно или слично, многу повеќе се замарав нешто суштински да научам, него дали ќе имам осмица, седмица, деветка, десетка. Така да, пак ја кажам, кај нас треба многу повеќе да се збори за што значи тоа кредит, што значи ако сега подигнам 100.000, што значи грейс период, пример 2 години, што значи рок на отплата 7 години, па не знам ако грейс периодот заврши, пример дали е фиксна, варијабилна каматна стапка 1-2%, зашо луѓето мислат и треба ги вратам средствата, па мислам, ако си ги земал ја и од другар да земам средства, треба да ги вратам на крајот на денот. Ама и луѓето мислат дека е многу покомплицирано од што пак ја кажам, значи на крајот на денот ќе земам некоја глупа бројка 10.000 денари да треба да подигнеш. Да речам, тебе ако ти е каматна стапка каде што се нудат веќе многу поволни услови, да речам, не знам, 3%, тоа е многу смешно, да речам, сума која што ти треба на годишно ниво, пример, да ја враќаш, за да речам, нели тоа биде пречка за ти да почнеш некаков бизнес. Воопшто, мислам дека, кога некој ќе каже дека нема финанси, мислам дека веќе тука се преоѓа према тој некој изговор момент, бидејќи финансиите можат да дојдат и од грант, можат да дојдат и од инвеститори, може да дојде и од кредит. Зависи на човекот што му треба во моментот, како му треба, зошто му треба. Сите тие се поволности кои што ти ги нуди пазарот и економијата. Ако не ги користиме тие работи, на крајот на денот испаѓа за џабе се измислени, мислам. Да. Кај нас луѓето кои сакаат да ги заштедат или да ги заштедат средствата, сите прва опција им е, да речам, во стан да се стават средства или некој земјиште да се купи. Ја не викам дека тоа е грешно, тоа е најсейф варијанта, но многу повеќе алтернативи нуди пазарот, не знам. Ако сакаш ризичен, да речам, пласман, можеш во стартапи во пресид фаза, early stage, можеш, ако сакаш некој посигурен, да речам, стартап кој што е во 5-6 година, па веќе има многу сигурен обрт, ти му даваш дополнителен стимул за да скалира. Не знам, можеш во инвестициски фондови, така да кај нас многу повеќе, мислам, многу повеќе треба се збори за економија, што уствари значи економијата, што спаѓа во економија, што ти нуди економијата. Кај нас воопшто не се збори за тие работи. Пред година дена мојот конкретно ментор Иван Ивановски, исто го поздравам, он е еден од првите кои што почна да збори за пласман на средства во инвестициски фондови или како може од Македонија луѓето да купуваат акции на берза, да речам, во Америка.
И мислам, јон е многу успешен во тоа што го прави, бидејќи па ќе кажаме човек кој што има многу работи до сега и промашено и утнато, али веќе кога го спремил ова, видел дека на пазарот нема нешто такво, и сега моментално гази, да речам. Да, да, да. Многу, многу добро му оди целата приказна. Така да... Значи тоа е важно, треба да си сигурен во твојата идеја, во својата да. Визија и да побараш помош едноставно кога... Кога е добра идејата и кога знаеш дека вистински ти треба финансиска помош. Па нормално, Не е страшно да се земе кредит. Ма како е страшно, мислам. Да. Сега, па ќе кажам, ако е добар... Страшно е да. За тој кој што не може подоцна да се снајде со тоа. Да, ама инаку, воопшто не е страшно, особено кога имаш добра идеја. Така, така. Јас мислам дека тука ќе треба да привршуваме. Ако сакаш нешто плюс да кажеш, слободно јас слушам. Па не, што да кажам, некој совет за младите или нешто. Искрено и лани, мислам и претходно сум бил и на доста гостувања со такви работи и порано го имав тој некој став да сакам можеби нешто да наметнам или нешто да кажам како да џаџнам. Сега повеќе сум насочен да си кажам ја како ми била целата работа. Па чисто некој како совет, ете што кажав, совет 2 околу некој работи, што пак ќе кажам се резултат на тоа што ние сме го поминали, нешто што е аргументирано. Па некој ако мисле дека добро сум го срочил и држи вода, нека го земе како совет. Ако не, нека не зимаат совет и тоа е тоа. Пак ќе кажам, кај нас, мислам дека во моментов има простор за развој на многу стартапи. Мислам дека воопшто, тоест не мислам, сигурен сум дека воопшто не треба да биде предизвик моментот, еј веќе има некој што го прави тоа. Мислам воопшто не треба тоа да биде предизвик, напротив, тоа треба да биде многу поголема мотивација, бидејќи ако ти најдеш дупка во тоа они што го прават и после тоа отидеш подготвен кај правите луѓе да им го испрезентираш бизнис планот, мислам дека нема некој што не би поддржал некој со таква мисла или таква намера, бидејќи пак ја кажам, и сега слушав еден подкаст, во моментов, поради корона кризата, поради целиот тренд со IT-то, има многу голем недостаток на луѓе кои што ќе ги менаджираат IT инженерите, има недостаток на луѓе кои што ќе менаджираат фирми, бидејќи сите се насочија према тоа да студираат на финки, да студираат на академии, на такви работи, на коледжи кои што се врзани со IT. Во моментов многу повеќе се бараат луѓе кои што ќе може да менаджираат и мислам дека има многу простор за да се запишат и на економски факултет, бидејќи ќе се врати све на своје место. Супер. Да. Ти благодарам многу, Славче, што беше дел од овој подкаст во мојата гаража. Се надавам дека младите се инспирира и од овој разговор. И многу убаво говореше, многу е инспиративно. И се надавам дека ќе бидете со нас и во некоја следна епизода. Ви благодарам што не гледавте. Се гледаме наскоро.